Ние најавивме минатиот пат и веќе истиот ден се стартуваше со заеднички тимови на сите инспекторати во државата. Во секој од тимовите е вклучен полициски службеник, се со цел да можат тие заедно да пристапат. Има и конкретни резултати, веќе се доставуваат извештаите до канцеларијата на претседателот и ние продолжуваме сите заедно како институции понатаму, затоа што само преку заедничка борба ние мораме да на краткорочна основа да постигнеме ефекти. На тој начин да помогнеме сите заедно и да јакне јавната свест кај граѓаните дека загадувањето на животната средина не тангира сите нас, да не остане дека тоа што јас го правам не смее или не го тангира никој друг, туку сите заедно мора да допринесеме за тоа да јакне јавната свест и да ја заштитиме животната средина. И мислам дека преку ова сите заедно што го правиме, преку тоа што вие го правите како медиуми, како новинари кои што известувате, благовремено ги информирате граѓаните, сите заедно допринесуваме да имаме подобра животна средина.